Немањето на фокус кон системските реформи во медиумскиот сектор доведува до тоа да повторно имаме опасност од и од дезинформации, и од лажни вести, и од говор на омраза кој што не се третира соодветно, и воопшто денни дисторзии на целиот медиумски систем кои што се рефлектираат на разни начини. Каква е според вас сликата со дезинформациите и каков е начинот конечно да се стави крај на истото? Овој проблем е глобален, не е локален. Уште повеќе што се подгрева со оние глобални текови геополитички. Меѓутоа, еве, имате увид вие и во извештајте на Европската комисија, токму каков е и нивниот печаток и вашиот печаток во однос на ова прашање? Да, ова е, би рекла, кој ќе го има одговорот, не знам каков тип на награда треба да добие, затоа што навистина е глобален феномен и експанзијата на интернетот, на социјалните мрежи од една страна значеше многу за слободата на говор и за воопшто комуникацијата меѓу луѓето, меѓутоа од друга страна значеше исто така многу во негативен аспект за професионалното новинарство и за она што е добра информација и квалитетна информација. Од нашите извештаи што ги правиме, еве ќе споменам само како пример, и во нашата статистика број 1 прекршување на новинарски стандарди е членот 1 од кодексот на новинари кој што се однесува на објавување точни и прецизни информации. Ако го гледаме од обратен аспект, тоа значи дека новинарите кај нас објавуваат неточни и непроверени информации. Најмногу на тој начин се крши кодексот на новинари. Што е тоа ако не дезинформација или не лажна вест, не го сакам многу тој термин. Како да се бориме против тоа? Навистина реков, тоа е многу тешко прашање и мора да биде од повеќе страни, од повеќе обштествени фактори. Ние како новинарски организации имаме одговорност од аспект на медиумите, колку медиумите мора да внимаваат што објавуваат и да се свесни за одговорноста на јавно кажаниот збор и за собствената одговорност во една демократија. Значи, првата препорака е секогаш факт-чекинг да се врши пред нешто да се објави. Мислам, јас навистина ги почитувам колегите што работат факт-чекинг и што разобличуваат лаги, ама кога една дезинформација ќе излезе надвор, веќе штетата е во голем дел направена. Да. Значи, мораме да се вратиме на основата на новинарството, да се провери пред да се објави. Знам дека сега е трка со време, со кликови, кои по прв да ја објави информацијата, ама тоа не е, мислам, кога ќе се стави на вага, мора да натежна квалитетот на таа информација, дали е точна или не. Второ, државата е тука апсолутно, со низините механизми, не имаме обврски како членка на НАТО и еве како земја преговарат со Европската унија, значи ние мораме да ги следиме директивите на ЕУ, директивите на нашите партнери од алијансата во однос на законската регулатива и измени. Гледате сега што се случува во Европа со новата законска регулатива која што се подготвува во однос на социјалните мрежи. Ние треба тука активно да учествуваме. Се разбира дека владите не се тие кои што треба да кажуваат што е добро, што е лошо новинарство, тоа мора да биде оставено на новинарите, меѓутоа формалната законска рамка треба да биде согласена и да биде донесена. Понатаму, честопати, според нашите статистики, дезинформациите, лажните вести се мешаат многу со говорот на омраза, особено во вака шарени обштества, од секаков аспект. И тука мора државата повторно да биде поажурна во однос на санкциите. Да не заборавиме, говорот на омраза кај нас кривично дело и во многу други држави, и така и се третира. Не смееме тука да бидеме лабави кога се работи за екстремни случаи на повици, на насилство, кон одредени групи и така натаму, дури и поединци. И на крај би рекла, оно што е најважно, ама за жал е на долг рок резултатите можат да се видат, тоа е медиумската писменост. Одлични се овие проекти кои што се прават за воведување како задолжителен предмет, нели прво на академско ниво, веројатно ќе оди тоа, ќе се развива таа иницијатива. Тоа е нешто кое што е многу важно, затоа што граѓаните мора да бидат свесни дека не се што ќе прочитаат на интернет е точно, и секој мора сам да работи, да се описмени на некој начин медиумски и да биде свесен како да си ја провери информацијата. Иницијативата што ние ја направивме заедно со колегите од ЗНМ, формирањето на регистар на професионални онлайн медиуми, исто така важна. Зошто? Затоа што кога ќе прочитате нешто, веднаш можете да видите кој медиум е тоа, да го проверите на нашата листа и да видите кој стои за тој медиум, кој работи таму, има ли импресум, кој го финансира. На тој начин сликата може да биде и појасна зошто дадена информација или со каква цел
е пуштена во, во јавноста. Значи, сите овие аспекти, ако се земат, ако се стават на маса, ако сите работиме посветено, сите кои што имаме некаква своја улога во, во оваа борба, мислам дека може да се дојде до некаков успех. Само регулацијата, односно, како да кажам, ништење, справување со лажните вести и дезинформација, мора да дојде од секој поединец, од секој од нас, од внатре. И ние ако не обезбедиме доволно такви квалитетни поединци, луѓе кои нормално ќе бидат делотворни како новинари, ние не можеме да зборуваме за справување со лажните информации. Затоа што ако тој што е пишува и не разбира опасноста од лагата и лажната информација која е сервирана останатите на општеството, тогаш ние имаме голем проблем. Јас не смеам ова да го кажам на глас, меѓутоа гледам, разговарам, имам прилика, нели, како сега, како претседател на синдикатот и сум вмрежен со Европската федерација на новинари, со интернационалната, меѓународната, патуваме, одиме и разменуваме искуства, најголемиот горлив проблем. И во сите општества верувам, зборуваме за Шведска и Данска, зборуваме за Оман и Судиска Арабија. Така што јас малку сум сега охрабрен дека ние нема сами да се избориме со ова прашање, затоа што пак малку на почеток, ние немаме вести. Ние имаме море од лажни вести во етер или вести прекопирани без авторски права и имаме провејува како она на парата линијата животот позади. И то кој може да види, кој не може, кој е медиумски писмен за да види точната вест. Образованието, велиме медиумска едукацијата. Значи, зборуваме за медиумската писменост, а не зборуваме за новинарската неписменост. Значи, оние кои треба да препознаат што ние пишуваме, треба да се писмени по тоа прашање, или осознање по тоа прашање, што би рекол Ѓорче Петров. А ние, од друга страна, можеме, како сакаме, да влеземе во оваа професија и да партиципираме за тоа да не сносиме одговорност. Јас сум овде многу по-ригорозен по оваа прашање, затоа што мислам дека, ајде, ако го тргнеме формалното образование, не сакам некој колега да наврат, еве да го исклучим, меѓутоа, барем одредени обуки, стекнување одредени вештини, ние не можеме току така секого да пуштаме во нашата професија без да помине некаков филтер. Зошто велам формалното образование? Зошто формалното образование е филтерот. Никој на факултет не те учи новинарство. Ама го прави филтерот дали ти можеш да бидеш достоен да научиш новинарство. Мислам дека овие прашања Хесе ги затвори у игра со стаклени монистра, а ние сега уште разговараме за нив. Така што, еве, пак ја кажам, се модернизираме и јас не сакам да се мешам во образовните програми, процеси, кои, мислам, како ќе изгледа образовнијето виднина, но барем некакви вештини некој да стекне, за да може да партиципира во нашата професија. И тука, нормално, поискусните колеги треба да дадат целиот свој залог и придонес за да за овие прашања веднаш да поразговарат и да потикнат развој на таа личност кој во иднина ќе биде добар и квалитетен новинар. Во однос на медиумската писменост, не би можеле да се пофалиме дека сме на некое високо ниво на во Европа, напротив, ние сме некаде на дното и тоа е еден од начините да се работи со описменување на граѓаните, за тоа како да ги читаат вестите и тоа ќе речеме сите не е процес од еден месец, два месеци или три, тоа е процес што ќе трае години и треба да почне од најмали нозе, практично од градинка, да се воведе во школите, што веќе се воведува, да се описменат наставниците за тоа како да го предаваат и да продолжи тоа преку систематизирање на во целото општество понатаму. Значи тоа е едниот систем. Вториот е што вие го споменавте преку овие факт-чекинг организации и слично кои што работат на подигнување на свеста за дезинформациите или на ловење на одредени дезинформации. Меѓутоа тоа не е лесно да се прави бидејќи секоја дезинформација патува многу побрзо од вистината и не е лесно да се спречи. Во основа ние ќе треба да ги следиме препораките што во оваа насока ги има Европската комисија во од една страна, а од друга страна самите редакции ќе треба да го засилат својот новинарски потенцијал за да објавуваат вистинити, проверени, точни информации. Практично основата на новинарството е факт-чекингот, тоа не е нешто ново што е измислено, секој новинар прави чекирање на информацијата што ја добива и таа може да биде проверена од 1, 2, 3, 5 извори и тоа е основата на дезинформациите. Второ прашање е транспарентноста на институциите. Значи, не е доволно
новинарите само да трагаат по вистината, многу е значајно институциите да бидат поотворени кон јавноста, односно кон медиумите, кон новинарите, да не се чека по 10, 20, 30 дена за обични одговори кога се праќаат до одредени министерства, до владата, до други институции, туку да се добиваат многу почесто и побрзо одговори, но одговори кои што се квалитетни и се вистински, а не само декларативни. Главниот проблем со дезинформациите е во тоа што има премногу актери, кои секој некако си ја води водата на свој млин. Мојот суд за дезинформациите е секогаш кога гледам да наблюдувам што повеќе информации од оние сајтови кои што јас според собственото знаење или својата капацитет стално ги третирам кои што се на страната на оние базични западни продемократски медиуми и тие ми се мене многу важна референца кога сакам да одвојам што се вика она, да одвојам што е вистина, а што не, а што е лага.